Во регионот по бројот на жители, најмногу заразени со коронавирус се регистрирани во Србија, потоа Македонија и на трето место е Словенија. Со 1555 заразени на милион жители, Србија е на врвот. Веднаш по неа доаѓа Македонија со 913 заразени на 1 милион, а трето место го зазема Словенија со 709 заразени. На четвртото место е Босна и Херцеговина со 670 заразени на 1 милион жители, а потоа следуваат Хрватска со 548, Црна Гора со 516 и Албанија со 336 заразени луѓе на 1 милион жители. Во однос на бројот на заразени, најголема смртност има Словенија, со 7,15 проценти, по што следуваат Босна и Херцеговина со 5,96 одсто, Македонија со 5,85 и Хрватска со 4,34 одсто. Стапката на смртност во Албанија е 3,29 проценти, Црна Гора 2,77 и Србија со 2,17 проценти. Во изминатите 24 часа во државата пак направени се 702 тестирања, а регистрирани се 23 нови случаи на ковид-19, од кои 12 во Скопје, четири во Куманово, двајца во Прилеп, четворица во Тетово и еден во Неготино. Како што информира Министерството за здравство, во болницата 8 септември утрово починал 47-годишен пациент од Тетово со хронични заболувања, примен вчера со симптоми на ковид-19, а денеска е потврден позитивен. Институтот за јавно здравје денеска регистрирал девет оздравени пациенти, по тројца во Скопје и Велес и по еден во Прилеп, Струга и Кочани.